Почитувани, денеска е трет ден откако се собираат потписи под мотото „Стави потпис за вистински попис“ насекаде на ниво на Македонија. Денеска на нови две локации собираме потписи заедно со граѓаните на Охрид. Одзивот е одличен. Заклучно со вчерашниот ден на ниво на Македонија се собрани 45.000 потписи и очекуваме дека до крајов на недела преку 100.000 граѓани ќе дадат својата поддршка за оваа иницијатива. Реалноста е дека не само за пописот и начинот на кој што законот за попис беше донесен, туку и генерално политиките на СДСМ и Заев не добиваат поддршка од народот. Народот се повеќе се приклучува на ВМРО-ДПМНЕ и она што треба да претставува отпор кон начинот на владеење на СДСМ. Самиот закон за попис, кој што беше донесен на начин на кој што беше донесен и кој што наместо да добиваме статистичка операција, добиваме политичка операција, е проблематичен, затоа што доколку имаме статистичка операција, тогаш Македонија ќе може и економски и геостратешки во наредните 10 години да планира, а политички очигледно е битен само процентот. Затоа имавме забелешки за овој закон за попис и баравме да биде со најсовремените технологии спроведен, всушност заеднички како што треба да бидат спроведени локалните избори, претстојните локални избори оваа година, а тоа е со така наречениот отпечаток од прст, би биле разрешени и отстранети сите дилеми кои што би ги имале по однос на резултатите кои што би ги добиле од овој попис. Како и да е, ние не застануваме тука, ова е еден од само од чекорите кои што ќе ги превземеме во периодот кој што следува, а се со цел да добиваме попис како што Македонија заслужува по сите стандарди европски. Ви благодарам.